Се очекува да се нормализира водоснабдувањето во Тетово, откако успешно е саниран дефектот на водоводната линија на Лешница. Постепено ќе се пуштаат одредени количини вода во системот, поради што уште овие два дена ќе има повремени рестрикции. Санацијата на дефектот кој што ни се предизвика од свлечиштето во должина од 60 метри е санирана со правење на нова, со ставање на нова цевка во должина од 60 метри и нејзино спојување во системот. И веќе денеска веќе имаме 50, во моментот имаме веќе 50 литри во секунда пуштени во системот. Тоа се првите 50 литра во секунда. Со тоа, со тек на време ќе ги пуштиме и полниот капацитет на производството на вода од Лешница. Во зависност од капацитетот на производството кој што ни го дава Лешница, ќе намалуваме со рестрикциите. Не верувам дека ќе имаме веќе рестрикции. Се работи за денеска и утре. Постапно идеме со пуштањето, постапно идеме пуштање на целосниот систем. Поради свлечиште на неколку километри од село Бозовце на 23 февруари пукна главната цевка во водоводната мрежа на Лешница, што резултираше со 60% губиток на вода. Поради тоа беа активни и градските бунари, па заедно со стариот водовод, Тетово осум дена се снабдуваше само со околу 200 литри вода во секунда, поради што беа воведени и рестрикции.